Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. И до нив да се пристапи преку пребарување, го менува и тоа. Самата активност кај нас ние немаме, например, Netflix уште не е доволно раширен кај нас, иако веќе може да се гледа, меѓутоа други такви сервиси, кој што ви Hulu, сервисите на Amazon Movies, затоа што и Amazon почна да, нели, да продуцира своји серии, Yahoo почна да продуцира своји серии, така што луѓето што сакаат да дојдат до квалитетна содржина, пред се тука зборувам за играна или документарна продукција, не е нужно за вести или за дебат или за тоа што е на нас, што се занимаваме со овој бизнис, веројатно, односно со следење на медиумите, пред се од таа нивна информативна, или од аспектите на слобода на информирање, слобода на изразување. Меѓутоа, тој пристап до содржини е олеснат и сега секој може, како што вообичаено станува и сака, да пристапи до она содржини што ја сака во моментот кога сака и во моментот кога не го му е најдобро. И во таа смисла, линеарната телевизија тешко дека ќе може да обстане како таква. Она што ќе најверојатно ќе го имаме се некакви, како се кажа, депозитари, огромни бази со содржини со кои што ќе раководат, претпоставам пак тоа ќе бидат медиумски компании или компании што ќе занимаваат со производство на содржини, до кои вие најверојатно ќе платите нешто, за да можете да ја погледнете омилената серија или омилениот документарен филм или било што. Ноќен експрес на канал 77.